Vlada Republike Makedonije niti imala namera, niti dala naredba ili instrukcija, niti izvršila oznakačke dejstva protiv i na šteta na nekaj od našite sosedne zemlje, učujući je tuka i Srbije. Нито пак некогаш ќе размислуваме по оваа насока. Институциите на државата работат согласно законот за заштита на здравјето и слободата и на граѓаните на Република Македонија. Впрочем, токму луѓето во оваа влада ги почувствувале последиците од незаконско присличкување и добро знаат што значи тоа. Суштината во пристапот кон регионалната соработка на новата влада на Република Македонија се темели на решавање на проблемите кои постојат во регионот и наспроти создавање на проблеми. Тоа е политика на отворени врати и решенија, на нов, конструктивен и отворен пристап кон соседите. Тоа се решенија кои водат кон напредување на ново соседството, соработката и партнерството со другите земји од окружувањето. Убедени сме дека тоа е единствениот начин регионот одлучно да тече кој напред кон перспективите кои го носат европските за оние земји и народи кои тоа сакаат евроатлантските интеграции. Успехот на нашите соседи е наш успех. Нашиот успех е успех на нашите соседи. Мислам дека граѓаните на Република Македонија и граѓаните на Република Србија во името на се тоа што не поврзува, во името се надевам на заедничката идна Европа, на заедничката Европска иднина, дека земји се стремиме кон Европската унија, заслужуваат за вакви теми да не се дебатира и да се разговара за основа на шпекулации, затоа диалогот е многу важен, затоа дипломатските канали се многу важни. Ние преку нашата амбасада во Белград побаравме официјална информација за настанот, и ќе биде лошо ако носиме избрзани заклучоци пред таква информација од овие. Така што и ние сакаме да знаеме со кого и што. Република Македонија има интерес да ја почитува времената спогодба со Република Грција од 1995 година, како што нема да дозволам кадровските решенија да имитираат друга држава, така нема да дозволам и грешките да се пикаат под кили. Сликањето, иако тоа не е организација на Генералната конзулата во Торонто, меѓутоа сликањето со мапа, која што навлегува во територијата на Република Грција, не е политика на Министерството за надворешни работи на Република Македонија и не е политика на владата на Република. Исто толку колку што нас би не засекирало и би не наљутило друга држава и представник на друга држава да биде сликан и да настапи каде има иконографија на наша соседна држава која е навлегува во наша територија. На случајот уште се работи, ќе го повикаме или мислам дека денес го повикуваме Генералниот консул на консултации. Јас ќе формирам комисија која што ќе ја утврди одговорноста. Впрочем и предходната влада и мојот предходник неколку месеци пред политичката промена на Република Македонија имал инструкција до дипломатско консуларните представништва на Република Македонија на ова линија. Ова нас не е од еден прилог, ова не е наша политика. Ние сакаме да влеземе во НАТО, тоа значи дека утре Грција треба да ни биде сојузник и ние Република Македонија на Грција треба да ја бидеме сојузник и затоа сакам многу јасно овде да направам една линија дека во иднина вакви излети уште по-ригорозно ги третираме и нема да ги толерираме. Судбината на оваа држава и интересот на граѓаните за Република Македонија се преважни за некој да направи таква грешка.